Локални политичари и функционери, некаде околу 1600 души, шо пратеници, шо министри, заменици директори, економски директори, се крлеж до крлеж, како веќе, нели, година дена земаат 78% повисока плата. За Нова година си ја покачија за 400 евра, сега ќе им рипнала за 500 евра. Да цицаш од осиромашен народ секој месец по 2500 евра плата, а притоа безочно да крадеш во земја која е најсиромашна во Европа, е безмалку апсурд и перверзија на столетието. Ова ме потсетува на најгнасните години од минатиот век во Чили и Аргентина, кога воените хунти си го уништуваа и ограбуваа сопствениот народ. Потполно е исто. Слушам пред некое време еден функционер, нели, вели дека функционерите си ја заслужиле платата. Не им била подигната скоро 10 години. И тоа значело дека помалку ќе има корупција ако си ја кренеле платата. А гледам, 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 гледам колку има.